Денеска во Кривогаштани продолжи серијата на настани во рамки на кампањата на УСАИД, насловена како „Климата се менува, од нас зависи“. Кампањата е дел од проектот за општински стратегии за климатски промени. Кривогаштани е една од четирите општини во Македонија, кои што влегоа во првата фаза од реализацијата на проектните активности за креирање на стратегии за климатски промени на локално ниво. Оваа стратегија за климатски промени е подготвена и усвоена како готов документ од страна на Советот на општина Кривогаштани. Во претходниот период, освен развојот на стратегијата, имавме и неколку инфраструктурни зафати, односно комплетно реновирање на основното училиште во Кривогаштани и топлотна изолација, со тоа што овозможивме и отворање на градинка во Кривогаштани и реновирање на општинската зграда, на зградата на јавната администрација, со термичка изолација и промена на прозори, со тоа што се зголеми ефикасноста на работа, а се намалија трошоците за греење, кои што трошоци треба да се реинвестираат во наредниот период во енергетска ефикасност на други објекти, кои што се од општински објекти во Кривогаштани. Со програмата за климатски промени се запознаа сите граѓани, а најмногу беа заинтересирани најмладите, кои веќе се запознати со тоа кој е главниот виновник за климатските промени и како треба да се заштитиме. Човекот е најголеми причините за ова зашто се менува климите. Со возењево на автомобилите, што се ствара чад од автомобилите, се загадува климата. Воздухот се загадува и немаме чист воздух за дишење. Да не се воза многу автомобили, почна да се возат велосипеди. Повеќе да се оди со Да, да се оди пешки. Би тоа е здраво од една страна и за нас, и за природата. Да се садат повеќе, да. Ајде, во однос на дрвјата, да се садат повеќе. Да, да се садат повеќе дрвја, бидејќи ни треба за да биде чист воздухот. Овој караван на УСАИД ќе ги посети сите 10 општини каде се спроведува овој проект. Тие се Студеничани, Пехчево, Делчево, Виница, Богданци, Кривогаштани, Прилеп, Боговиње, Маврово и Ростуше и општина Теарце. Караванот ќе трае до 22 октомври.